Почитувани гледачи, добре дојдовте во првото издание на наша сцена за оваа нова 2018 година. Најнапред, во оваа година ви посакуваме многу здравје, љубов, среќа и разбирање. И секако да бидете заедно со нас и да ги следите најновите музички настани кои што се случуваат на македонската музичка сцена. Во ова новогодишно издание на наша сцена нема многу да должиме. Ќе останеме секако во позитивно, ведро и весело расположение со сето она што ќе го понудиме за вас. Гледајте не. Групата Маестрал не би биле Маестрал доколку нивниот работен новогодишен ангажман би бил тука во нашата земја, сосема напротив. Маестрал некако по традиција своите новогодишни прослави ги дочекуваат надвор од нашата земја на нивни турнеи. Маестрал за оваа година својата турнеја ја имаат во Америка. Новитет е тоа што покрај постојните членови на групата, овој пат тие се засилени со Кристина и Андреј Илиоски. Повеќе од разговорот со групата Маестрал и секако дел од нивните песни ќе слушнеме во продолжение со цел да се задржи расположението на новогодишните празници. Уживајте! Гости во нашата емисија се оркестар Маестрал и младиот и талентиран Андреј Илиоски. Здраво и добре ни дојдовте. Здраво, добре ни најдовме. Здраво. Од оркестарот Маестрал, на сите ваши гледачи. Така. Здраво и на тебе, Андреј. Здраво. Ова интервју сакам да го започнам пред се со Андреј, бидејќи е најмладиот, сега можам да го наречам и член, бидејќи имате еден заеднички проект со Андреј. Андреј, здраво и колку годинки имаш? Здраво, имам 14 години. Така, во кој училиште учиш? Учам во основното училиште Даме Груев, посетувам и музичко државно училиште. Така, денеска во студиото на Инпродукција ќе се представиш заедно со оркестар Маестрал, па како дојде до соработката? Па, од мало многу имав желба кон свирењето на кларнет, навежував неколку кора и се представив на неколку свадби колегите од оркестар Маестрал, го прифатија тој и сега се одлучивме да снимаме неколку кора заедно. Така, дали може би познаваш некој од членовите, баш онака, повеќе? Мојот татко е Рубин Илиоски, он него го имаме следено талентот. Така, значи и Рубин од оркестар Маестрал е вашиот татко. Да. Дали тој ти помага околу вежбањето? Па, кога имам тешкоти и во некој оро, тој тука со кој се наоѓа да ми го објасни тоа, да ми го разложи, да го сватам полесно. Така, знаеме дека си навистина многу млад, а и премногу талентиран. Кои инструменти онака повеќе легнат на душа? Кларнетот ми е најмногу, но меѓутоа тропам и тапан за фамилиарни веселби. Така. Подосна повторно ќе разговараме, сега малце да направиме муабети со оркестар Маестрал. Вие ја најавувате вашата голема турнеја во Америка. Колку време ќе останете таму и нешто повеќе ете околу турнејата? Оркестар Маестрал заедно со Андреј Илиоски, така, како гостин наш во Америка, и Кристина Илиевска, вокален интерпретатор од Америка, моментално се наоѓа. Ќе видиме од 25 декември до околу 25 јануари негде, околу месец дена. Нашата турнеја во Америка почнува во Охајо, Колумбус. Така. И тука околните градови што се до Охајо, да речиме Синсинати, Кранпоинт и Чикаго. Така. Значи новогодишните празници Василица, баш токму таму. Да, сите тие се организирани, ќе има игранки, веселби, па се надеваме. Така. Дали знаете отприлика колку на концерти можам да ги наречам ќе остварите таму? Стандардни се 4 концерти. Меѓутоа можно да излезе и уште неколку други. Најавени се, да речам така, меѓутоа не се согласени, меѓутоа ќе имам што повеќе, то порно за сите. Така, тоа што е сигурно, сега за сега се тие кои ги набројавте. Знаеме дека оркестар Маестрал на вистина доста патува надвор од Македонија, одржува бројни турнеи. Дали ова е прва во Америка? Поздрав до сите гледачи на емисијата. Значи не е прва турнеја во Америка, сега ни е трет пат
Така, значи веќе по трет пат нашите ќе имаат можност да ве видат. Така, да не видат. Му благодариме на управата на црквата на Пресвета Богородица од Охајо за довербата која ни е даде да бидеме ние повторно гости таму и да ги забавуваме сите нашинци во нивниот дел во црквата. Така. Андреј, дознавме дека на турнејава ќе патуваш и ти. Па дали си возбуден? Да, многу сум возбуден. И среќен сум што ќе ја посетам црквата Успение на Пресвета Богородица во Америка. Така, ти ќе се представиш таму со исто со неколку ора заедно со оркестар Маестрал, но и во нашето студио ќе имаме можност да те слушнеме. Па така да предлагам овдека да слушнеме едно од тие ора заедно со оркестар Маестрал, па да го продолжиме нашиот разговор. Дали може да ни кажеш за кој оро станува збор? Станува збор за многу македонски оро, но сега поточно за Елено оро од Илијан Певски. Може, ајде да го слушнеме. Thank you.
враќаме во нашето студио, го погледнавме Андре заедно со оркестар Маестрал. Навистина станува збор за еден извонреден талент и се надевам дека во скоро време ќе постигнеш навистина голем успех. Андреј, како се задоволни ете наставниците во твоето музичко училиште? Моето музичко училиште се доста задоволни наставниците. Сега бев на надпревар во Скопје пред неколку дена, освоив прво место. Така? Сум во класата на професор Спиро Ивановски по кларнет. Еве да искористам оваа прилика, сакам да испратам огромен поздрав до мојот професор. И ние го поздравуваме. Хвала ви. Отпоран имам одено на повеќе надпревари, до сега сите ми биле први места. Исто така имам настапувано на надпревари надворот Македонија во Србија во Пожаревац, таму освоив второ место. Браво. Со оглед на тоа дека и ти имаш патувано надворот Македонија, нема да ти представува проблеми турнејата која следува, дали би посакала ете уште многу вакви турнеи како што е ова што следува во Америка? Секако би посакала уште многу такви. Така. Кога станува збор за оркестар Маестрал, значи вие работите на многу проекти, претходно сте имале реализирано проекти со инпродукција, како заедно со вашиот солистички пејач, така и вие сами како оркестар Маестрал. Па ајде нешто повеќе околу тие проекти. Да, последно време доста сме активни. Соработка со Индеве тече и понатаму. Ете сега ќе снимиме, значи проект со Ора со Андреј Илиевски. Така. Предходно имавме со Кристина Илиевска исто така. И предходно пак имаше неколку, да речам, песни во исполнение на оркестар Маестрал. Сето тоа се надеваме еден добар проект ќе извадиме за така, наредната значи, турнеја да има со што се представиме. Така, значи ние да наредно да очекуваме уште еден поголем проект од оркестар Маестрал. Да, се надеваме. Тоа кога ќе се вратите од Америка. Кои се вашите наредни планови да ги спомнеме, освен ова сега што ни го откривте? Најважно е тоа дека наредната година оркестар Маестрал слави 30 годишнина во истиот така состав. Веќе имаме неколку пати спомнато, меѓутоа јубилео е многу голем, за да оставиме се на случајност, па работиме тука, ќе има доста проекти. Така. Некои нови песни можеви. Седе сигурно јубилејно ќе има, така, ќе бидите тоа, ќе наградно известени се надевам. Така, па сега ние откривте ова голема тајна за 30 години од вашата кариера. Дали да очекуваме концерт? Сигурно дека ќе биде. Имаме замисла да направиме нешто подобро, меѓутоа тоа ќе остане во тајна. Така. Се видиме како се одвиваат работите. Сигурно ќе има концерт и дај Боже да проложи Маестрал уште 30 години понатаму. Така, како во Македонија, така и надвор и од нашата земја. Андреј, наредно кој урок ќе го слушнеме од вас? Наредно урок ќе го слушнеме ПМБР исто од Илија Ампевски. Така. И ќе се представам уште со друго урок. Важи, веќе ве очекуваме повторно во нашата студија да ни дадете со многу други ора.
слушнавме и народното македонско ропембе во изведба на Андре заедно со оркестар Маестрал. Андре, јас што да кажам, навистина сум изненадена, ти посакувам многу успех и секако кога ќе се вратите од турнејата низ Америка да не бидете повторно гости, па да ни ги кажеш твоите импресии. Хвала, се надевам дека ќе ви видиме гости после турнејата. Ние ќе ве очекуваме. Дали планираш ете да свириш ете и други ора, освен овие четири, кои се заедно во проектов со Оркестар Маестрал? Се разбира дека ќе има и понатаму и нови ора, па може ќе биде и некој авторско ора. Така, тоа сакав да го слушнам. Се надевам дека ќе види и понатаму поголем успехот и мојот успех и на групата Маестрал. Така. Оркестар Маестрал, јас ви благодарам за вашето одвоено време пред заминувањето во Америка. За скоро време ќе ви очекуваме кога ќе се вратите повторно гости. За крај само што би им посакале на нашите гледачи. Им посакаме среќна нова година и среќни Божикни празници, па Боже здравје да во наредната година во нова емисија тука да се видиме пак. Така. Поздрав до сите нашинци секаде во целиот свет. Така, ние се гледаме повторно после новогодишните и божикните празници. Имајте убав пат во Америка.
неодамнешна посета на импродукција беа младите ученици седмо оделенците од основното училиште Ванчо Николиски од село Лескоес, Охридско. Тие се запознаа со тоа што значи телевизија, како и на кој начин функционира целиот тој процес од снимање па се до целосна реализација, односно монтирање на видеоматериалот. Нивните впечатоци беа позитивни пред се и истакнаа дека она што го гледаат пред малите екрани е сосема поразлично од она што го видоат тука во нашите простори, повеќе од нивниот дел и атмосфера кој што тие го почувствуваа на наш терен. Почитувани гледачи, започнува најновото издание на Естрада Плюс и секако најновите информации од македонската музичка сцена, соседство, како и новости од светот. Но пред да започнеме, најпрво да погледнеме што подготви нашата екипа за денес. Одиме со кратка најава, а вие почитувани останете со нас, бидејќи следува доста интересни информации. Почитувани гледачи, денеска во импродукција на наша огромна чест и задоволство ги имаме едни од помладите гости во импродукција, учениците од основното училиште Ванчо Николиски од село Лескоец. Добре ни дојдовте. Така. Ајде да се представиме тука сме. Јас сум Мартина Петковска. Ирина Бакреска. Филип Трифонов. Ден, јас викам Марија Крстиски. Одлично, супер. Какво е чувството сега? Еве ни дојдовте тука. Ова ви е дел проект од вашите активни часови кои што ги одржувате во вашата настојна програма. Какво е чувството? Чувството ни е прекрасно. Прв пат сте тука? Не, имам повеќе пати излегувано на сцена. Так. Ти? Па интересно е да се снима тоа дека има забавна музика. Так. Какво, што очекувавте да видите? Дали она што планиравте да го видите е токму тоа што го гледате тука? Да. Да? Интересно. Поинаку е пред камера? Јас бием повеќе пати пред камера, ама не во ова студио. Така? Какво е? Чувството е прекрасно. Така? Ти? Па, чувството е прекрасно, само имам многу трема. Да, зошто дрема? А? Зошто дрема? Пред зошто? Камера. Па не, ништо страшно, исто како на табла да си излезе. Не, исто. Не? Ма никој нема види, опуштени сме. А? Не, не испрашуваат? Си разговараме. Така е, да. Да. Дали би пееле вие како големите пејачи кои што ги гледаме секојдневно пред нашите мали екрани? Сега не. Сега не? Зошто? Така. Се уште имаш трема? Да. Ти? Може ли? Да. Вие, женски, дали би посакале да пеете некогаш? Да. Марте, Марте, имаш ти такво искуство? Че тука, покрај младите ученици, имаме и наставничката Емилија Блажевска. Ајде нешто повеќе околу ова ваша денешна посета на импродукција. Ова е дел од проектот на Министерство за образование со работка со родители. Так. Имаме задача, да кажеме, барем еднаш во тромесечие, да имаме гостен родител и да зборува за неговата професија. И затоа и овој настан е поврзан со тоа што родителот не покани на неговото работно место, да се запознаеме баш со неговата работа, како е во телевизија, уредничкава работа, каква е монтажерскава и така натаму. Инаку, ова веќе трае 2-3 години со ова од со ова активност и мислам и дека и натаму ќе продолжи со целе учениците да можат да ги видат потешкотиите и предностите на многу професии. Так, покрај еве ова денешна посета, каде на друго место или кои други родители ја предочиле својата професија пред учениците? Па сме имале родители зависно од професијата, на пример, не знам, имаше сладкар да кажува за својата професија. Планираме понатаму кај родител што резбат. Сме имале професија адвокат, кој што ја представил својата професија. Меѓутоа, сите биле во рамките на училиштето, на оделенски час. Ова ни е прв пат гостување. Се надевам дека и наредниве средби со родителите ќе ги правиме на работното место, зашто е многу поинаку децава да го видат. Да.
тоа што се работи на лице место, друго е да им кажуваш. Сепак се овие деца, визуелни деца, да, да видат, а не да слушат. Така. Кои се нивните впечатоци, еве вие, доколку сте ги почувствувале? Дали ви ќе чувствуваат некоја наклонетост со оглед на предочувањето на самата професија? Па има, има кај некои деца што се јавува интерес. Јас зборувам за претходниве генерации, со ова генерација малку се помали од претходниве што беа. Кај некои се создава интерес за одредена професија, па и некои од децата веќе и се наклонети кон таа професија, дури и средно запишаја, например, некои што имавме гости економисти, па се запишаја врз основа на тоа на економско, се натаму како ќе заврши тоа, ќе покаже времето. Сепак, кај децава постои незнаење во однос на професијата. И многу е подобро вакви проекти да има децава точно да се запознаат каква е професијата, кои се низиниве добри страни, кои се низините лоши страни, како можат да станат, што треба да научат, што треба да знаат. А посебно вака пак, која ќе видат на лице место работава, може би поголем интерес ке има, ќе видиме од ова генерација. Може би некој монтажер, некоја водителка, се е можно. Така, за тие афинитети во некоја следна прилика ќе ни кажете. Ке видиме како. Наредното гостување, може би. Наредното гостување, може би. Ке каже ми, ако кај мене од ученици ве има афинитети за на сцена. Така. Кај девојчињата посебно има афинитети за на сцена. Како ќе успеат, тоа веќе. Иднината ќе покаже. Токму така. Ви благодарам за вашето учество. Драги мои, тоа беше се што подготвивме за денешното издание на Естрада Плюс. Се надевам дека ви се допаднаа нашите содржини и дека успеавме да го задржиме вашето внимание пред малите екрани. Гледајте не и од понеделник во исто време и на исто место, а ние ќе ви подготвиме нови информации од македонската естрада. Имајте пријатен викенд и вашето слободно време поминете го со вашите најблиски и најсакани. Довидување. Верувам дека успеавме да го задржиме вашето позитивно и весело расположение, впрочем како што доликува за овие новогодишни празници во новата 2018 година. Благодарност до бутикот Мелио Дохрид кој што се погрижи за мојот изглед. Голема благодарност до вас. Имајте пријатни, среќни празници исполнети со ведрина и топлина во кругот на вашите најмили. Довидување.